По едномесечно инаетење во Третата фудбалска лига Исток, дел од екипите прифатија конечно да ја започнат пролетната полусезона и само половично да ги одиграат првенствените натпревари. Наспроти очекувањата дека сите се нестрпливи да истрчаат на зелениот терен, од четирите дуели вчера се одиграа само два. Во Берово, во дербито на дното, Малеш ја пречека екипата на Слога од Виница и ја испрати со три гола во мрежата, иако први поведоа гостите во втората минута од натпреварот. Со идентичен резултат заврши натпреварот во Пробиштип, каде Овче Поле го победи домаќинот Рудар. Во Кочани Осогово требаше да ги одмери силите со екипата на Кежовица, но по пропишаното чекање на играчите на кочанскиот третолигаш и на службените лица, натпреварот не се одигра, бидејќи гостите не допатуваа. Не се одигра и натпреварот во Лозово помеѓу Работник и Брегалница сениори, бидејќи таму домаќините не се појавиле на теренот. Според пропозициите, Кочанци и Делчевци ќе ги освојат бодовите од овие неодиграни дуели, а органите на ФФМ ќе одлучуваат што понатаму со клубовите кои не се појавија на теренот.